Снежните врнежи кои го зафатија регионов ја зголемија снежната покривка на зимските центри. Тоа услови отворање на зимската сезона и зголемување на фреквенцијата на луѓе и возила кон скијачките центри, пред се Попова Шапка и Маврово. Заради безбедно движење, потребно е сопствениците на возилата да го почитуваат сообраќајниот режим, правилно да се паркираат и да ги следат инструкциите на полициските службеници. Од СВР Тетово, со совет и за соодветно обезбедување на возилата, во нив да не се оставаат вредни предмети и да бидат заклучени. Задолжително е носење и користење зимска опрема според условите на патот. Оние кои поседуваат моторни санки се советуваат да не ги возат по патеките каде се движат скијачите заради лична и безбедност на останатите скијачи и рекреативци. Посетителите на Попова Шапка треба да водат грижа и за чистотата на ски центарот и да не го нарушуваат јавниот ред и мир. Секторот за внатрешни работи Тетово веќе ги засили планираните превентивни и други активности на Попова Шапка, кои во наредниот период уште повеќе ќе се интензивираат и сите пропусти и недостатоци на безбедносен план брзо и ефикасно ќе се отстрануваат, а законски ќе се санкционираат.